Sredba sa gospodinom Han beše mnogo značajna, mnogo sodržajna. На господинот Хан му ги објаснив ставовите на Демократската унија за интеграција, елаборирав врз опциите на Демократската унија за интеграција и сета јавност тоа ги знае, сите наши пет опции. На земјата и треба решение, но не било какво решение, туку решение кое што произведува стабилност, што ја зајакнува, што го зајакнува мирот и решение кое што ги зајакнува меѓуетничките односи, решение кое што нуди сигурни гаранции дека во земјава ќе има реформи, соодветни реформи и дека ќе функционира владењето на правото, правната држава. И врз сите овие принципи ние разменивме идентични мислења и размислувања со господинот Хан, кој што представува човек кој што е многу заинтересиран да ја помогне нашата земја за да ги постигне и реализира сите овие цели, и зборувам за еден човечка димензија, а не неговата функционална димензија како комисионер за проширување. Затоа што по неговата позиција тој има дадено огромен придонес во постигнувањето на Скопскиот договор и 1 и 2, или како што вие ги нарекувате, Пржино и 1 и 2. Е сигурно дека господинот Хан побара овој договор да се реализира, да се почитува и овој договор да не остане, да не овене, туку да се имплементира во практика од сите политички сили во земјава. Исто така говоревме и за околностите во регионот на Западен Балкан, околу сигурноста, како и за потребата Република Македонија, како и за потребата Република Македонија, што е можно поскоро да продолжи да чекори на патот кој што нема друга алтернатива кон интеграција во НАТО и Европската унија. За овие цели ние имаме поддршка, силна поддршка од страна на Европската унија во сите правци. Благодарам. Времето е за вас. Господин Ахмет, пополека, не се вознемирувам јас. Господин Тачи изјави дека ДУИ има постигнато коалицијски договор со ВМРО, допомене туку го крие тоа. Со ВМРО, исто како што се разговара и со СДСМ, за да немам и второ прашање за СДСМ, Демократската унија за интеграција има вршено разговори со ВМРО, скоро 10 години владееше заедно и е природно да се разговара. И јас сум рекол и јавно дека ВМРО ги има добиено изборите, победено, има 51 пратеник и секако дека е разговарано со ВМРО допомене. Исто така, јас не сум делувал со некакви задни намери, туку сум го сретнал господинот Груевски, сме размениле мислења околу кои принципи и какви одговорности би требало да превземе, без разлика која би била, кој би бил предводник на државата. Ние сме размениле мислења и тогаш му кажав на Груевски дека утре ден така ќе се сретна мисто и со председател на СДСМ Зоран Заев, и тој таа средба ја реализирав утре ден така, со кого исто така се сретнав и ги разменивме нашите мислења со господин Заев. И во ДУИ не може да пронајдете една партија која што работи со двојни стандарди. ДУИ не е партија која што работи позади грб. Туку разговараме, разменуваме мислења со сите,
и немаме ниту едно непријателство со било која политичка партија во земјава. Кој формат на владата може да го имплементира пржено 1 и 2? Демократската унија за интеграција, откако ке ги добија доволните материјали од разговорите кои што се водат со СДСМ, ке свика седница на председателството и секако тие седници на председателството ке бидат малку подолги од тие што сме ги имале досега, затоа што одлуките што треба да ги донесеме се многу битни, се многу значајни за земјата кај што ние живееме. Вчера во нашата емисија се отвори дебата околу платформата. Беса рече дека ако ДУИ ја драфтирала платформата, тогаш ние ќе ги ревидираме нашите позиции. Дали постои поделба во албанските политички партии? Додека Зијадин Села рече дека не разбираме што се случува со разговорите, затоа што не сте свикале заедничка средба. Јас сметам дека има се уште потреба да се разјасни платформата. Платформата не се вика платформа, туку е заедничка изјава. И има потреба да се објасни. И вие, и ние. Но посебно вие, медиумите. Јас два пати сум се изјаснил во врска со оваа заедничка изјава. Сум ги повикал албанските парламентарни политички партии. Сите ми дадоа позитивен, афирмативен одговор за присуство. Вклучувајќи го тука и господинот Билал Касами, вечерта пред да се одржи средбата. И тој ми рече, смета е завршена оваа работа, затоа што 95% јас утре ќе бидам на средбата со другите политички партии. Утре дента не дојде. И 4 политички партии се сретнавме заедно. Направивме концепт. Како би требало да изгледа таа заедничка изјава? Господјата Арифи ја водеше белешката од таа средба. И таа белешка, не целосно, туку делови беа објавени како сообщение за медиумите. Сигурно, господинот Билал Касами, за да биде побитен, да стане побитен, рече, во Тирана би дошол ја само под услов ако не повика премиерот на Република Албанија. Ме повика господинот Рама. И рече би било добро сите да сте заедно. Но овој Билал Касами бара да дојдете сите заедно во Тирана. Затоа што барат гаранции. Не е проблем, реков. Отидовме во Тирана. Ја прочитавме таа изјава. И господинот Рама им се обрати. Ако не ја почитувате оваа заедничка изјава, затоа што веќе оваа стана изјава на сите заедничка, им се обрати и на Билал Касами, кој што исто така направи една мала интервенција, при што тоа означува дека и тој е дел од изготвувањето на оваа заедничка изјава со две реченици. И Едим Рама им се обрати на страните. Кој не го
počitova ovaj dogovor nije javno ke go denoncira me. Ne, negocijata. Ke go prozivame. Mandatka i reče deka pregovori vo vrska so ova mandatot na ne partid politike. Мандатот и е на Демократската унија за интеграција да ги врши преговорите со другите политички партии и вие треба да ги подржувате, да ја подржувате ДУИ. Истото нешто се случи и со председателот на Косово, затоа што повторно гаранции бараше движењето БЕСА. И оваа изјава е направена, е напишана на средбата во Александар Палас во Скопје, каде што беа присатни јас, Али Ахмети, Зјадин Села, Гзимострени и Весел Мемеди. И сите дадоа своји мислења, ги побаравме мислењата исто така и од БЕСО, повелете, дајте и вие ваши мислења околу заедничката. Исто така, три пати сум разговарал и со господинот Менду Сачи во врска со ова прашање, но тој имаше други проблеми, имаше процеси внатрепартиски и рече дека нема да се да не се согласува со ова изјава. И ниту еден друг план не е направен во врска со ова, ниту план за голема Албанија, ниту план за етничка Албанија и не гледам простор за толку голема загриженост. Господин Ахмети, немате уставен рок за одлука, а вие велите дека консултиите продолжуваат. Дали тоа значи дека може да траат тие консултации? Дали е позначајно да донесеме точна одлука, права одлука, или па да направиме погрешна одлука и да имаме незгода? Во Белгија траеше 2 години. Ние не сме Белгија и не велам дека ќе трае со години, но не е ситуација без решение, но решението треба да биде право. Секако дека имам одговорност и за тоа, за секување на избори. Ја објаснивте платформата и како колку може да трае се ова. Доколку вие имате гаранција во заедничката изјава, зашто треба да ги одолговлекувате толку? Вие само треба да барате одговорност од СДСМ и ВМРО во врска со платформата. Не е прашањето само за заедничката изјава. Кои се другите пречки? Не е само таа пречка. За да вие разберете какви ситуации се развиваат, треба да бидете на моје место. За да се донесе одлука во вакви ситуации, избрзана одлука, не би направиле услуга на Република Македонија ако донесеме избрзана одлука. И секоја одлука треба да се анализира и треба се студира, затоа што е од огромен значај за земјава. Но одолговлекувањето на процесот ги држи во позиции луѓето од ВМРО ДПМН кои што злоупотребувале. Ако некој злоупотребувал, треба да се да биде одговорен. Последно прашање, а? Има друг? Може јас ќе последно. Сад дури, Што очекувате за да закажете седница на председателството? Споменавте некакви материјали од СДСМ. Какви материјали очекувате? Каква понуда на писмено или треба да биде тоа за да закажете седница на председателството и да донесете одлука? Немојте да се лутите, но секако нешто сакаме материјали на писмено, а не нешто на начин, архаичен начин на кој се работило пред 100 години. На писмени материјали. Без да има писмени материјали, нема подписи од Демократската унија за интеграција. Прво треба да виде што пишува на тоа ливче и после ќе се одлучи од страна на органите на Демократската унија за интеграција.